Во 9 општини во Тетовско-Гостиварскиот регион, во трката за градоначалничко место на престојните локални избори во март, пријавени се 28 кандидати, а поднесени се 41 кандидатска листа за членовите на Советите, од кои една во општина Боговиње се јавува како независна. Според Државната изборна комисија, жребувањето на листата кандидати за градоначалници и советнички листи ќе се врши утре. Утре на полноќ се заклучува и избирачкиот список, а општинските изборни комисии единствените листи треба да ги огласат најдоцна 25 дена пред определениот ден за одржување на изборите. Со дефинираните листи од страна на Државната изборна комисија ќе започне следењето на кандидатите за градоначалници и советници, односно на активностите кои ги имаат на терен и дали некој од кандидатите пред време ја започнал изборната кампања. Освен нив, под мониторинг на Советот за радиодифузија ќе бидат и медиумите. СРД ќе ги казнува медиумите кои ќе го прекаршат изборниот законник и правилникот за работа на радиодифузерите. И пред почетокот на кампањата ќе вршат промоција на кандидати за градоначалници и советници. Денеска и Комисијата за верификација на фактите извести дека ја извршила постапката за сите општини и дека за сега не откриле спорна кандидатура.